Настан за кој што можеме слободно да речеме дека па и не можеме да се пофалиме дека го имаме присутен во големи размери во нашиот град. За жал, шахот некако е во позадина од сите останати спортови во градот. Но сепак вие сте тука за да го промовирате, за да ги отворите вратите на новите членови и воедно да придонесете нешто повеќе во интерес на шахот. Повелете за утрешниот настан, каде ќе се одвива, по кој повод и кого ќе можеме да видиме на градскиот плоштад. Така, утре ќе се одржи симултанка. Значи симултанка е кога еден играч игра против повеќе други играчи. Моментално тоа ќе биде против 20 шахисти, исто членови од институции, ќе има суди, адвокати, членови од инвалиди, од пензионери, младинци, се користи овој момент за да се направи поголема популација на шахот во Куманово, бидејќи иако сме дел од прва и од Суперлига, малку сме понастрана од другите спортови и младите како сите други млади повеќе обрнуваат внимание на игри на компјутери, а помалку за овие игри каде што се бара малку повеќе размислување. Мислове спорт кој што јас себе лично ќе речам дека многу го ценам. И воедно веќе се пофалам дека од мали нозе играм шах, сакам шах, бидејќи тоа ми некако остана од дури дедо ми, татко ми, од поколенијата кои што играа шах и секогаш кога имавме слободно време, тоа ни беше најомилената игра. За жал сега децата тоа го немаат. Да, тоа го немаат благодарејќи на брзиот развој на техниката, и сите имаат телефони, таблети пред нив. И се нема време за шаховската табла. Да, точно така. Шахот како шахот не мора никој од нив да биде велемајстор или врвен играч, доволно е само да му се развие логиката, интелигенцијата малку повеќе со тоа што ќе игра шах со другарче или со дедо или баба или татко. Еве јас кажав со мојот дедо, мислам тој ме научи, потоа си продолжи место татко и за останатите членови. Да, така ја имам почнато пред 30 и кусор години го гледав татко ми како играше, потоа се зачленив у пионерската секција. Точно, имаше шаховска секција. Па имаше секоја година пионерски, младински првенства, имаше сениорски првенства, државни првенства имаше. Беше многу убаво дружење по цела Македонија, по цел свет. Еве Жарко, дознавме од кога започна ти, од кога датираат твоите почетоци со шахот. Ти важиш за повеќе кратен првак на градот. Па еве пофалени се повеќе со турнирите, пофалени се со наградите, каде освои? Да, значи порано, како што реков, имаше секоја година пионерско, младинско, сениорско првенство. Бев неколку пати поред, 95-та, 96-та и 97-та година бев првак на градот. Потоа се играше првенство на сите прваци што некогаш биле прваци на градот. Така да и тука го тоа верифицирав. Па потоа имаше градот да праќаше на државно сениорско првенство, каде што се играше полуфинале, па се играше финале со сите најдобри играчи во Македонија. Еве, се надоврзува прашањето дали вашите генерации идни играат шах? Па, за жал, синот игра ракомет, знаат да ги мрдаат фигурите, не се толку навлезени, ама сакаат да играат. И знаат само правилата на движење на фигурите и тоа е тоа. Тоа е тоа. Сакаат да играат, но едноставно нема каде. Нема клубот е
за жал Што се случува со шаховскиот клуб Куманово? Неколку години е затворен. Собираме средства да го отвориме, да го повторно активираме, за да можат децата да се собираат, да почнеме со шаховска школа, каде што ќе се изнајдат нови таленти, нови играчи кои и нас би не заменили. Точно. Имате ли некоја иницијатива на кој простор сето тоа би можело да се одвива? Или се уште сте во подготовка? Се уште сме во подготовка. Највеќе организираме оваа симултанка због тоа. Поради тоа. Па да се вратиме токму и на тој настан, нели? Што не очекува утре, кој што воедно ќе биде потики за ревитализирање на шаховскиот клуб Куманово и за прибирање на повеќе членови, отворање на шаховската школа или училиште. Овој настан ќе се одвива на градскиот плоштад во Куманово во 17 часот. Дали тоа е најприкладното место, најфреквентното? Па поради тоа и го одбравте. Највеќе због тоа го одбравме, а и малку е специфично, бидејќи како сите што викаат шахот бара тишина, а ова точно. А ова сакаме да го направиме да биде јавно и сите да видат, бидејќи до сега вакво нешто се нема случајно во градот, на отворено место да се игра симултанка или некој надпревар. Бидејќи после симултанката има друг надпревар каде што нашата екипа од Куманово ќе игра со екипата на Прилеп. Пријателски меч. Инаку порано пред скоро 50 години има доаѓано во Куманово бившиот светски првак Спаски, но тоа било во еден клуб на воени старешини или така нешто. Но вакво нешто на отворено се нема случајно. Значи овој пат нешто посебно ќе имаме во Куманово. Тој е истакнат бугарски велемајстор Кирил Георгиев. Јас верувам дека многу па и не знаат за него. Ајде малку повеќе за неговата лична карта. Значи тој е бивши младински европски првак, еден од топ 50 играчи во свет, играч кој може да се пофали со одлични партии, кои веројатно сте слушнале кој е Гари Каспаров. Тој кој што не слушна. Да, овој го има победено неколку пати. Тие се исто и генерација, така да играч од светска елита. Така? Да. Споменавме за поранешниот светски првак русинот Борис Спаски. Дали имавте вие можност да играте со него? Не, јас не ни бев ни роден тогаш. Значи тоа... Каде забегав? Добро. Ама па затоа ќе имате можност, утре да играте со Кирил Георгиев? Да. Ке седнете и вие на противничкото столче? Па не, ова го правиме за обичните луѓе, за да имаат и тие некакво доживување, да видат како е да се игра против велемајстор. Одлично, да додадеме уште нешто што би било интересно вака за симултанката која што не очекува утре. Нека дојдат, нека не посетат. Исто за тие што се љубители на шахот, имаме исто покането и еден човек од Србија кој продава книги, така да тој со тема за шахот? Да, тој ќе има доста книги, па нека си купат барем некоја книга, нека си имаат успомена. Може да подучат, нели? Да. Бидејќи сепак тука ќе пишува за потезите, за шаховските финти. Да. Жарко Митковски, дали вие досега имате играно симултанка? Па имам, само тоа не во толку голем број. Значи за симултанката има правило каде што се игра еден против повеќе. И сега тој што ќе ја игра симултанката, значи тој одигра потез и додека човекот наспроти играчот што ќе ја игра симултанката треба да мисли додека велемајсторот, да го наречам, кога ќе дојде кај него, тогаш му тој одговара со потек. Не смее како некој да му украде фигура или да одигра пред време,
Значи се има правила. Тоа е правилото. Да. После симултанката во Куманово утре ќе биде сето тоа надополнето, како што рековте, и со пријателски брзо потезен меч помеѓу екипите шаховскиот клуб Куманово и шаховскиот клуб Прилеп. Тука какви ќе бидат правилата? Правилата е тука се игра на 3 минути брзопотезен шах, 5 на 5 и повеќе е пријателски меч, иначе порано го имавме тоа како двата града на првоборци, сега збратимени градови, сега ги вклопивме и тие два настана во едно. Одлично, па што ни преостанува освен вака за крај уште еднаш да ги поканиме нашите кумановчани. Повелете, уживајте во шаховската табла, во шаховската игра. Запознајте се со велемајсторот, бугарскиот велемајстор Кирил Георгиев. Па можеби па и обидете се, седнете и вие и изиграете една симултанка со него. Така? Да, благодарам. Ви благодарам и вам, ви посакувам многу успех да ви се реализираат сите желби што пред малку ги споменавме. Да заживее шаховскиот клуб во Куманово, да имаме што повеќе играчи на шах и се гледаме утре. Да, се гледаме. Благодарам и на вас. Sing my Sarah